Хуманост до солзи, а туѓата несреќа ја чувствува како своја 52-годишната Фатима од Пехчевски Црник. Таа додека чека ред да си го подигне оброкот од Народната кујна, не остана рамнодушна на донацијата која се собира во селото за жителите кои настрада од поплавите во Босна и Србија, па одвои од минималната социјална помош и даде донација на пунктот отворен во селото. Чекам кујна да зема од социјалното, ама од се срце па донирам една каса вода. За поплавата, за сите. Тешко е многу. Немам ништо, немам никој родајма, па ми е мака. Грев ме, кај ги гледам за сите, све таму, што се поплавени. Жителите на најсиромашното село во Малешевијата, каде 90% живеат од социјална помош и земјоделие, несебично ја покажуваат својата хуманост. Тие знаат како е да се живее без ништо. Сите сме исти, со исти карактер, искаме сите да помогнеме. Да им се помогне на луѓето, ајде, што да правиме. Нека е алал од нас, ајде, такво да не се дешава веќе. Ка срцето ми реагираше вознемирено. И еве се случи, значи, во нашето село дека има стварно големи срца. Пунктот за донација во селото беше отворен вчера, а донациите ќе се собираат до крајот на овој месец. До сега имаме донирано 36 паковки вода во обична и кисела вода, тоалетна хартија, значи средства за лична хигиена имаме, конзервирана храна имаме, бебешка храна имаме и донација имаме исто соберено во 5000 денара. И покрај тоа што нашето село е невработено, најголем дел се социјални случаи, ипак граѓаните во село Црник масовно се одзваа. Има многу што беа вработени во Босна и кога ќе им текне дека се у Босна или у Србија, сите доваѓа, вика, ја бев на работа таму, па сега да донираме и ние. Собирањето донации за помош на жртвите од поплавите на крајниот исток од државава продолжува и денеска. Рудникот Саса се вклучува со своја донација. Ќе пратиме два камиони, два шлепери, односно со газирана вода, кои што се наменети еден за Србија и еден за Босна и Херцеговина, со што би сакале да нив помогнеме на луѓе, пошто знаеме дека проблеми со водоснабдување се многу критични, специјално во овие денови, а исто така знам дека многумина од наши вработени рудари, кои што живеат во општина Македонска Каменица, веќе пратиле свои приватни донации преку општина Македонска Каменица. Инаку Делчево во организираната акција за само еден ден собра над 2570 литри вода, 380 килограми храна, 400 килограми средства за хигиена и над 100 килограми бебешка храна, облека и обувки. Од Општинската организација на Црвениот крст во Делчево најавуваат уште една собирна акција за впеток.